Еден од најголемите проблеми со кои се соочуваа младите родители во Кавадарци беше згрижувањето на деца во детските градинки. Со доаѓањето на функција на градоначалникот Митко Јанчев, успеавме во целост да го решиме овој проблем. Пред 4 години, капацитетот за сместување на детските градинки беше 575 дечиња. На самиот почеток од мандатот на градоначалникот Митко Јанчев, ја отворивме детската градинка Бубамара со капацитет од 75 дечиња. Отворивме детски градинки во село Марена и село Возарци. Изградивме пет нови занимални во детската градинка Детелинка и две нови занимални во детската градинка Снежана. Со реализацијата на овие проекти успеавме да ги згрижиме сите дечиња, а со тоа решивме еден од најголемите проблеми за младите родители. Денес во нашата установа се опфатени 1200 дечиња. За жал, со целата ситуација со пандемијата од ковид-19, во моментот сме ограничени согласно сите протоколи за работа на детските градинки. Но затоа, во завршна фаза е изградбата на нова детска градинка на улица Ресавска со капацитет за 140 дечиња. Во наредните 4 години, идниот градоначалник Митко Јанчев ќе продолжи со инвестиција во детската заштита, со што ќе се отвори и детска градинка во село Дреново. Сите овие податоци и реализацијата на овие проекти говорат за домаќинското работење на актуелниот градоначалник Митко Јанчев. Реализацијата на овие проекти, драги Кавадарчани, ви го покажуваат патот за кого треба да го дадете вашиот глас на 17 октомври. За уште поубаво Кавадарци, бројот 7, за градоначалник Митко Јанчев и бројот 7 за советничката листа на ВМРО-ДПМНЕ со носителот доктор Стојанче Рамов. Бензинска пумпа ДМД Оил.